Мораме да бидеме сите свесни и единствени у сето ова. Само така можеме да допринесеме за да ги откриеме сите оние потенцијални инфицирани случаеви, а сите оние кои што не се инфицирани треба да бидеме изолирани што повеќе во своите домови, да не излегуваме во надворешната средина, затоа што е само тоа единствениот начин да бидеме што помалку инфицирани и зафатени од оваа заразна болест. Уште еднаш сакам да упатам апел до нашите граѓани на смиреност, на спокојност, затоа што само така сите заедно ќе можеме да се излекуваме од оваа пандемија, да не шириме шпекулации, да оставиме оние надлежните здравствените работници да си ја завршат својата работа, ги охрабрувам и нив. Јас ја разбирам нивната тревога, затоа што ова е не секојдневно што се случува кај нас, ама мора да го издржиме сите заедно со вас. Ние мораме да бидеме победници на цела оваа пандемија. Значи, вкупно замените 20 брисови во текот на вчерашниот ден, 4 брисеви се позитивни за коронавирус. Од нив едно е детенце на 9 годишна возраст, 2 женски лица од 35 години и едно машко лице од 36 години. Можам да кажам дека епидемиолошката служба во моментов работи да ја најди поврзаноста на случаевите. Точно и тука е нивната задача да се најди кој е изворот на заразата. 16 се негативни, а 4 теста се потврдени позитивни. Детето и мајката се во сродство со заболените од претходно потврдените случаи. Се анкетираа сите оние лица кои што биле во примарен и секундарен контакт со потврдените случаи. Понеделникот за прв пат почнаа да работат 14 пунктови на територијата на Република Северна Македонија. Еден од тие пунктови е и во општина Прилеп, во просториите на Центарот за јавно здравје. Закажувањето е преку матичен лекар на мој термин и досега во оваа ситуација во која што претходно се наоѓавме беа дозволени само 7 бриса во текот на еднодневно наоѓање. Меѓутоа, како се променува состојбата, како имаме потврдено нови позитивни случаи, бројот на дозволените брисови по епидемиолошка индикација полека се зголемува. Болница Прилеп, односно зборуваме за инфективното одделение, е спремно да прифати со соодветни капацитети пациенти кои се сумнителни или со средна клиничка слика на болеста во доволен број, плюс дополнително имаме и резервен капацитет од 8 кревети за да се сместат ако се случи да имаме поголем број на заболени од капацитетот што го има инфективно одделение. Знаете од претходно дека имаше 20 позитивни пациенти со едни од сопружниците со средно лесна према тешка клиничка слика, другата беше со лесна, меѓутоа и двајцата се однесени во инфективна клиника во Скопје. Согласно препораките за инфективно одделение е предвидено да ги третираме средно тешките форми или средно лесните, како да речем, форми на заболени, додека пациентите со лесна клиничка слика се остануваат дома и во домашно лекување.